Никола Матлиевски е назначен за нов шеф на стручен штаб на ракометниот клуб Пролет, откако управата на клубот одлучи да му ја довери оваа улога на добро познатото и докажано име. Матлиевски го наследува местото на Александар Јове, кој ненадејно почина, оставајќи длабока тага во клубот и македонскиот спорт. Матлиевски се враќа во Пролет, клуб кој што многу добро го познава, бидејќи веќе го предводеше од 2017 до 2021 година. Во тој период, тој ја водеше екипата до најголемиот успех во историјата, третото место во Суперлигата, оставајќи длабока трага со својот професионализам и посветеност. По неговото заминување на клубот дојде Зоран Кастратовиќ, но Матлиевски останува запаметен како клучен дел од развојот на тимот. Со потпишувањето на долгорочен договор, Матлиевски веќе го одржа својот прв тренинг со екипата. Во момент кога Пролет се подготвува за борба во плејаутот, примарна цел е обезбедување на сигурен опстанок, но и да се создаде позитивна атмосфера за новите предизвици што следуваат во наредната сезона. Тагата за прераната загуба на Александар Јовиќ останува присутна кај сите во клубот. Управата одлучи да го испочитува договорот на Јовиќ, што го имаше со Пролет, и да ги исплати сите средства до крајот на сезоната на неговото најблиско семејство, како знак на благодарност и почит кон еден од најзначајните луѓе во историјата на клубот.